naši. Narod se budi, sloboda se raja, paze te ruge, vlada tak je paja. Ale, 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 ale. Ja sam Sonja Stojadinović, politikolog od Veles i blagodarejki na Nikola Grujevski na njegovata kompanija, невработена. Имам задоволството да работам 4 години во секретарот за европски прашања у скизнатава невестинска торта зади мене. И ми се плаче кога гледам затоа што работев со луѓе кои се заслужни за кандидатскиот статус и за визната либерализација и за препораката за преговор. А тие луѓе сега воопшто не работат во секретаријатот и половината и од нив внесени во Македонија. Благодарејки на тајфата на Никола Гроевски. 34% во држава ни се невработени, а 22% ни се гладни. Овде гледам луѓе од млади до стари, а да се прашаме меѓу себе си колку младите ги хранат старите, не само своите деца, туку и своите внуци. Затоа што не им се зголемуваат пензиите за џабе на пензионерите. Им се зголемуваат не само затоа што се качуваат цените, туку затоа што тие не се хранат себе си, туку си ги хранат своите деца, наместо да биде спротивно. Нивните деца да се грижат за нив. Ја станавме и паднавме на тоа дередже не само да ни се иселат половина милион луѓе во последниве 10 години, туку и пензионерите нас помладите да не ранат. Значи, не можам да дозволам да гледам да ми биде поделена државава на ВМРовци, поголеми патриоти, да бидеме поголеми патриоти и да се ги мериме кој е поголем патриот и сите ти останати натаму. Со гордост ќе кажам, јас сум комуњарка и јас сум неподобна. И сите треба да бидеме горди што имаме етикетата на неподобни, затоа што се тие многу, многу повеќе. Тие се повеќе или од милион луѓе во држава. Заедно со сите националности, заедно со моите пријатели и луѓе што сум го делела небото, албанци, македонци, турци, власи, мои комши и мои пријатели. Ато што не можам да разберам дека живеам во ВМРовска насеба, затоа што повеќето се ВМРовци. А никој камен од него фалил на мене. Никој не ме плупнал, никој не ме опцул, никој не ми е непријател. А сите ги провоцираат и ги тераат наспроти мене. Зашто? Затоа што тие се гладни. Ни тие не се помалку подобри од нас, и тие се исто гладни како нив, ама тие ги жигосаа и ги стави во автобуси минатата недела и ги донесува како овци. Мојот мозок и вашиот мозок не припаѓа во трлото. Ние размислуваме надвор од трлото. Ќе бидам кратка, но јасна. Овие луѓе што се дојдени тука не се дојдени со печат на грбот и дигнати наклуци како што ги дигнаа другите, туку имаш убава многу убава блуза, тука сам тоа што сакам. И ја дојдов од Велес затоа што сакам и ќе бидам секогаш кога ќе сакам. Затоа што Скопјани и Повелници не се само ваши, туку се и мои. И на Гевгеличани, и на Охигјани, и на Тетовчани, и на сите се. Македонија е моја, Македонија е ваша. Не сакам да ми се дели, доволно ми од делби. Не деле уште кога што може. Тама ми ја направивме уште да се делиме на луѓе. Ние првпат имаме диктатура од собствено производство во држава. Првпат. И тоа е најголемата македонска трагедија. Овие луѓе овде што се собравме и што ќе се собираме, не се собравме само од 5 мај. Туку се собираме во последниве 4 години повеќе. Уште од првите протести, од првата архибриграда и те првите протести кои ни криви ни должни го лапнаа кјотекот на площадот. Кога не сакаме да ни го дигнат копитото на Букефал. Да. Значи, ова е зародишот на македонското движење. Динаја не смееме да го забравиме, ние сме зародишот на секоја власт. И контролорот на секоја власт која ќе дојде после Никола Груевски. Значи, сите што ќе дојдат после Никола Груевски, без разлика дали ќе биде СДСМ или некој друг, треба да се го стават прстот на чело и да размислат кого го имаат тука сега во моментов и кој од петито сега протестира упорно. Ако што ние се разбудихме, и ние ја даваме поддршката со подписот на изборите. Јас ја давам поддршката, но јас ќе ти ја земам поддршката. А тоа што ти зависиш од мене. Ако јас не гласам, ти нема да бидеш политичар.
Битола и од Охрид, и од Кичево, и од Струга, и од Тетово, и од Гостивар, граѓаните дојдоа по своето, дојдоа по слободата. И затоа цела Македонија ти порачува. С Богом, Никола! Сива птица, пада у своих самоблица, и с ней пада пребожича, пада човек после птича, пада душа добра. И дождь по неграду не зора, пада, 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 что то пара, пада, пада, сумрёк не пара, власти, пожиши, ты грани, пасти, пада, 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 что то пара, пада. Јас доваѓам од Локарно Тичино, од Швајцарија. На 17-ти бех тука за да го поддржам македонскиот народ. Денеска пак сум тука. Пак сакам да го поддржам македонскиот народ. Ова го нема нигде. Корупција, хајдуци, социјалија мети и грејски. Една пензија, 20 души рано. 20 души. Рано, 20 души. Овде мора да бегат еден ден, нема кај да оде. Тоа да може биде јасно и глатно. Јасно и глатно биде. Ова не е ова. Секој така да живи. Било кој. Ама треба малце да има човечанство. Ова е невероятно. Човечот не може да биде. Бог се е Бог.